Почитуван градоначалник, почитувани присутни. И ја така наполнив 40 години, 62 години кариера, не, 62 години старост, 40 кариера. Пред 40 години тргнав во Народниот музеј во Велес. Се качувам горе по лесвиците. Добар, добар ден. Повелете, за што ви треба, дете? Па викам, ке директорот. Ајде. Влегувам ке директорот, ме прима, кажи, момче. Викам, дојдов ја изложба да правам. Вика, добро, дали носиш нешто да видам? Викам, да, имам изложение на карикатуристи со печат, со штембел, биографии и сѐ остало. Вика, ајде да прочитам. Гледа, па мене, гледа, па мене. Вика, слушај, дете, а може да донесеш ти нешто вака да видам? Па викам, имам ја цела изложба, имам и карикатури. Ај, вика, не, каталог ако имаш. Одам дома, а вика, брзо ли ќе дојдеш? Викам, ево, комшии сум. Одам дома, во тоа време каталозите беа по 300, 400, 500 страни. Зимам 20 каталога, 30 кило. На рамо, трчанката во музеј. А он ги гледа пак, па ќе ме погледне, па мене, па Југославија, да, си поставил ова, она. Скратувам приказка. И во даден момент ми вика, ќе правиме ли каталог? Викам, ќе правиме. Вика, чекај, не те прашав, што е темата? Па темата е, викам, еротика и секс. И он вака ме гледа, а до кај е татко ти? Добро. Ја назад 30 кила, трчанката дома на четврти спрат, ама имав кондиција, сега немам. Татко ми седи на масата во кујна, хавајка обавезно, кафени панталони, кафени лечалки и јаде супа од клетки. Ја му викам, тато, а он ќути. Нормално, во тоа време не трча таткото, тој има директ и дисциплина. Втора лажица меѓу две кнедли, викам, тато, кажи. Викам, у музејот те бараат, за шо? Па, немам нешто за изложба. Да. Се враќа после чаршија и ми вика, договорено, ти оди. Одам во музејот, кога таму директорот ми вика, добро бе, Миле, шо не кажеш дека Коце ти е татко? После 40 години па ја во музејот. Се качувам по лесвици нагоре, добар ден, добар ден, они се сите љубезни таму. Вика, може ли директор, повелете, отвара врата. И директорот ми вика, кај си бе, Миле, бе? И викам, уф, добре, ќе требаше мама да иде. Да ги негуваме младите, да не дозволиме да мама и тато ги носат и ги форсираат, туку ние да се грижиме за нив и да мама и тато доаѓаат како резултат на нивната активност, а не пред.